Благодарим на Господа, браки и сестри, за овој саботен ден и од време што сме заедно денеска овде, да го обновиме пред се заветот со Господи, тоа голема предност, што сме живи и здрави и што денеска може да присуствуваме на овој свечен чин и на ова богослужение. Име наши постари верници кои се дома, кои не можат да дојдат и тие патаат во својот ум да бидат физички овде, но еве старост и болест ги спречува. Но како е да е? Верам дека ние сме благодарни на Бога што сепак дојдовме денес да се дружиме и да размислуваме за Христовото Слово. Песната што ја пеевме на почетокот веќе ни ја најави темата за која ќе зборуваме, а тоа е за верноста. Бидете верни. Ај на почетокот да отвориме Библијата и да читаме воведни текстови во второто, односно првото послание до Коринтијаните. Четврта глава, првиот и вториот стих, еве што пишува. И така секој човек нека се смета за Христови служители и за управители на Божите тајни. А од управителите натаму се бара секој да се покаже верен. Ето тоа се тие два текста кои се како вовет во ова наше денешно размислување. Дозволите ми, браки и сестри, на почетокот да поставам едно главно животно прашање. Кои сме ние? Зошто живееме и што Бог очекува од нас? Ако мимо Библијата почнеме да бараме одговори, ни се нудат повеќе одговори на ова прашање. Кои сме ние? Зашто живееме и што се очекува од нас? Значи, ни се нудат различити одговори на овие прашања. Науката, знаете што кажува? Дека ние сме едноставно маса на протоплазма, која постои за кратко време. Денес сме тука, а утре не нема. Секуларното обштество не представуваат како машини кои бараат задоволство, чии страсти мора да се задоволат. Значи, еве, тие дават такав одговор на прашањето кој сме ние и зошто живееме. Психологијата не споредува со стаорец, глушец, што трча во лавиринт. Во овој случај, животот е само одговор на она што ние го живееме, или стимуланси на надворешното обкружување. А филозофијата, знаете кој одговор дава на прашањето кој сме ние и зошто постоиме? Тие велат, односно филозофијата се обидува да ни даде причини зошто трчаме низ лавиринтот. Глед, тие дават одговор зошто ние трчаме низ тој лавиринт. Историјата, од друга страна, се обидува да ни каже како досега сме трчале низ лавиринтот. И знаете, тие почнат од тие водоземци, гмизавци, излегли од водата и потоа, знаете, како се лекција доаѓа и на крајот човеколики мајмун, па се исправува, па раце, па нозе и ете, човекот станал. Кои сме ние, браки и сестри? Кој е вистинскиот одговор? Зошто живееме и што Бог очекува од нас? Може да кажеме на почетокот дека некаде на нашето осамено патување меѓу две болници, тамо кај што сме се родиле и тамо кај што ќе умреме, кај што ќе заврши нашиот живот. Значи, некаде во ова наше усамено патување, чувствуваме потреба за вистински одговори на овие основни животни прашања. Нашиот денешен текст, што го читавме, ни дава одговор. Не знам дали сте приметиле, но подосно повторно ќе се навратиме. Значи, овие два текста ни дават одговор на нашето животно постоење. Едноставни одговори, кој во различни форми и аспекти се повторува на страниците на целата Библија, во целата ова книга. Кои сме ние? Ајде уште еднаш да прочитаме. Први стих во четвртата глава, прва книга до посланието на Коринтијаните. За луѓето да не сметаат како Христови слуги и управители, сведоци на Божите тајни. Овде има две зборчини или два клучна збора кои дават една ширина од аспект кој сме ние и зошто постоиме. Зборот слуга или управител
извршител. Доаѓа од грчкиот збор слуга, што значи хупе ретас. Не дулос, тој во друг контекст, исто дулос значи слуга, меѓутоа хупе ретас, што значи веслач. Знаете, чамец, и што има на чамецот? Човек кој весла. Замислете група на луѓе, браќа и сестри, во чамец, секој држи во својата рака, да кажеме, весло. Еве, држи весло. И тоа весло го подвижува. Значи, тамо на крај стои човек кој им дава наредба, им дава упаства на веслачите. Тоа е слика што ни ја нуди зборот слуга. Христос е капетанот на бродот. Тој таму стои и дава наредби, а ние сме веслачите на тој чамец. Ние ги држиме веслата. Ние сме веслачи, мажи и жени кои работиме под Христовата заповед и го одржуваме бродот на неговото царство да се движи напред. Потоа овде се спомнува зборот извршител или управител или пристав. Тој е зборот ойкономос, што значи домашен слуга или кукен слуга. Ова лице во старата Грчка или Грција го одржувало домакинството. Значи, тој човек кој не е дел од семејството роден, меѓутоа е дојден како помагач, како слуга, меѓутоа тој домакинството го одржува под надзор на собственикот на куќата. Кухниот слуга има голема мог, има авторитет, има властување. Значи, не е тој роб, тамо робот спие во шталата. Слугата е дома, ги има клучевите, влегува, располага и со дел од средствата, зашто мора да набава храна, купува, домакинот има 100% доверба во него. Но сите овие предности биле надледувани од собственикот. И зборот пристав ни дава такво значење. Христос ја поседува куќата. Тој не става на чело на одредени делови во куќата, значи има доверба. И дава доверба, но Господ Исус е домакинот. Но ние се уште сме одговорни пред Него и мора да работиме под Негов надзор. Тоа сме ние, браке и сеси, како христијани, мажи и жени, на кои Бог им ја доверил одговорноста, дури и средствата да го прават оно што сме овластени да го правиме. Но сега постои едно друго прашање. Што Бог очекува од нас, како христијани? Како Негови слуги, како судски извршители? Одговорот го наоѓаме во вториот стих. Ајде уште еднаш да отворим Библијата и да видиме што вели вториот стих. А од управителите натаму се бара секој да се покаже, што пишува овде? Верен. Секој да се покаже верен. Тоа е она што го бара од нас Бог, браќа и сестри. Како Негови слуги, како Негови управители. Тој бара од нас да бидеме верни. Колку интересни мисли и улеснување наоѓаме во овие текстови. Ние денеска живееме во еден свет кој е обседнат со успех. Почнавме да го обожаваме успехот колку многу голем. Успехот да го постигнеш и ние тоа го обожаваме. И сите се стремиме да имаме некој голем успех во животот. Ако не си горе на врвот, ништо не си постигнат. Има родители кои децата ги воспитуваат, мораш да бидеш на врвот. Знам, во Ниш имаш еден доктор кој своите деца ги потикнуваше да бидат доктори. А тие едниот заврши и сега не работи како доктор. Имаш афинитет кон техниката, кон електроника. Меѓутоа, бидејќи тие беа како фамилија доктори и сака и синовите да бидат по тој правец животен додат. Значи, ако не си на врвот, ако не сме први во се, се убедуваме дека воопшто не сме достојни. Но, браќа и сестри, Библијата не бара од нас да бидеме успешни. Тој само бара да бидеме верни. Бог од нас не бара да бидеме богати. Зарем тоа не е улеснување? Тој само бара од нас, како овде што читавме, да бидеме верни. Благодарение на моќта што се крие во парите, дојдовме до уверување едноставно во животот во наше време. Денеска луѓе акумулираат пари. Немој да ме сватите погрешно дека сум против парите. Меѓутоа, во овој контекст, кога Бог бара од нас да бидеме верни.
Некој тоа му е само главна преокупација, например, во животот. Толку сме паднале во тоа идолопоклонство на парите, што кога немаме толку пари, може би, како другите, се чувствуваме помалку вредни од тие луѓе. Но Библијата ни дава овде одговор и улеснување. Не мора да бидеш богат. Доволно е да бидеш, вели Библијата, Бог вели да бидеш верен. Тој само сака да бидеме верни. Бог од нас не бара да бидеме талентирани. Колку понекојаш бидете искрени, може би во подсвеста, длабоко во срцето, завидуваме на надпросечните надарени луѓе кои се способни речи си за се. Знаат да пеат, знаат да свират, знаат да зборуват, знаат да организират, предават, може да водат групи. Тие се јасни и оригинални. А ние кога тоа го гледаме од страна, се чувствуваме потиштено и велиме, па јас немам дар. Јас не можам ништо да му дадам на Господа. Колку пати во друштвото на тие повеќе надарени луѓе, од тоа друштво ние се повлекуваме во себе велејки, па немам ништо што можам да направам за Бога. Браќа и сестри, Библијата тоа не го бара од нас, да бидеме надарени со кој зна колку дарови, да бидеме талентирани, тој само бара од нас да бидеме верни. Колку е тоа охрабрително за нас. Овој текст, 1 Коринтијаните 4.2, еден од најдобрите библиски стихови во кој имаме охрабрување, бидејќи Бог не подсетува она што тој го бара од нас, да бидеме верни. Од управителот се бара само да се најде верен. Колку прекрасни вести, браќа и сестри. А и сега друго прашање. Што значи да се биде верен? Ајде да разгледаме неколку аспекти во времето кое сега е пред нас. Број 1. Биде она што си. Да се биде верен, значи да се биде тоа што си. Немој јас или ти или некој друг да го имитира третиот или петиот. Ке се умориме. Бог вели, биди она што си. Овде ние ке се фокусираме сега на тие на три типа на верност. Прво, биди она што си. Ајде да побараме одговор во Евангелието според Матеја, 25-та глава. Еве читаме од 14-тиот до 18-тиот стих вака вели. Ги повика своите слуги. Го имам текстот овде припишено, вели, ги повика слугите свој, им го предаде својот имот. На едниот му даде 5 таланти, на другиот 2, а на третиот 1. Секому според силата негова. Гледате, не мора се трудиме тој што има 5 и ние да постигнеме 5. Ако еден ти дал Бог, држи се за тој дар. И умножи го тој дар. Или 2 ако имаш, или 3, или 6. Понатаму вели, и слугата, односно собственикот, веднаш замина. Оној што зеде 5 таланти, отиде, ги употреби во работа, испечели други 5 таланти, исто така и оној што зеде 2 таланта. Спечели други 2, а оној што доби 1 талант, отиде и што направи? Го закопа. Каде? В земја. И така го сокри среброто на својот Господар. Овде Исус зборува, браќа и сестри, за еден човек, за еден имучен човек, кој се подготвил да патува на некое далечно патување. Не знам колку време тој бил таму, дали недела, месец, година, некој велат година бил, не е важно. Важно, отишол, им доверил богатство на своите слуги. Овие тројца добиле според дарот, според проценката што собственикот ја направил. И тогаш вели текстот замина. Кога се вратил, слугите требало да му пријават за потрошените пари. Што правиле со тие пари? Дали ги намножиле или ги потрошиле? Они на кого му дал 5 таланти, колку донел? 10 вкупно. Значи, не ги потрошил тие 5, него ги намножил. Работел. Они со 2 таланти донел и други 2, вкупно 4. Човекот што добил 1 талант,
se isplašil i ne napravil ništo, pa mu go vratil talentot što go dobil od svojot gospodar. I sega, da li se cekavate, nego čitavamo jedno podolugo ima odgovorot, kako gospodarot go, što mu kaže na mrzljivi od sluga gospodarot? Ajde da čitame. Evo, 26. 28. i 30. od tekst. A gospodarot mu odgovori, reče, lukav i, kako? Mrzljiv slugom. Ti znaješ deka žnejam kada što ne sum posijal i sobiram kada što ne sum vsel, zato trebaše mojto srebro da go dadeš na trgovcite, pa jas koga će dojdam, će si go priberam svojeto so dobivka. Zemite go od njego talentot, veli tekstot, ponatamo, i dajte mu go na onoj što ima 10 talanti, zašto sekomu što ima će mu se dade i preumnoži, a od onoj što nema će mu se odzeme i ona što go ima. A loše sluga frlete go vo krajna temnina. Tamo ki bide plači krckanje so zabi. Od kako go reče to izvika, ko ima uši, neka sluša, neka čuje. I sega, da li se sećavate na odgovorot, na domakinot, na sobstvenikot, na ove dvajcata pozitivnite? So koji blagoslov gi blagoslovova sobstvenikot? Tako je, dobro, dobar slugo, dobar i veren. Ti mi beše venem vo malku, ke te postavam nad mnogumina, vlezi vo radosta na svot gospodar. Da li primetuvate podolu vo tekstot, deka istiot odgovor, sobstvenikot gi dava na dvajcata? Istiot odgovor, istiot blagoslov. Slugata što donijel 5, odnosno 10 talanti i na ono što donijel 4. Isus im dava isti pohvalni zborovi. I zato, brake i sestri, kakva je ta privilegija kaj Boga? Ti možda imaš 10 talanti, Bog ti kaže isto to iz ono što donijel 2. Nema razlika v blagoslovu. Da li ti imaš toliko ili ono? Bidi veren v ono što imaš. To je poentata. Zašto je to tako? Zato što Bog bara od nas da pravime ono što go imame, da dademe sve od sebe. To je saka da bideme verni v ono što nije dovereno. Vernost, braki i sestri, ne znači da postignuvame sve što prava drugite hristijani, tuko da postignuvame koliko što možeme so talantite što nije gi imame i gi posjeduvame. Vernost ne znači da bideš kako drugite hristijani, tuko da bideš takov kako što Bog te sozdal. Vernost ne znači da davate kako drugite hristijani, tuko da davate što možete da go dadete. Vernost je da go koristiš ono so što Bog te daroval. Vernost je davanje na ono što Bog ni go dal. Vernost je da se bide odgovoren v ono što Bog ne povikova da go pravime. Lojalnost znači da bideš to što si. Da ne se trudime da go nadmineme drugiot, bratot ili sestrat. Može bi to ima 10 talanti i to je odgovoren za tije 10, 20 ili koji zna koliko ima darovi. Второ, останете во вистината. Верността не е само да си тоа што си, туку да останеш во вистината. Верността не значи само на што го правиме, туку и оно што сме. Ајде, овој тип на верност, браки и сеси, да го илустрираме со една библиска личност од Светото Писмо. Ке го спомнам Данило. Го знаете животот на Данило? Каков човек бил Данило? Данило. Само за подсетување, тој беше еден од изилските момчења одведени во вавилонското робство. Сепак, вели Библијата, тој се издвоил, имало многу момчења евреи. Не само Седрак, Мисах, Евденагу и Данело, имало и други. Но Данело, вели Библијата, се издвоил по карактерот од останатите момчења. По карактерот, уникатен карактер. И толку брго го приметиле другите младинци, млади принцови на дворот и му завидувале. И сега сакајки да му го нарушат угледот, ќе направат се од своја страна да го срушат тој млад Данило, да му го извалкат карактерот. Сакајки да му го нарушат угледот со кој ги пленел сите околу себе, барале некоја дамка на неговиот карактер. Но еве што вели Библијата. Може да читаме Данило, Данило, 6 глава, 4 стих, еве го текстот. Тогаш старешините, обратите сега внимание, се кои се дале во оптек да го сруша Данило,
старешините, управителите бараа повод, нешто околу државната управа, околу благајната, околу касата, околу неговите активности. Го шпионирале, ноќе ме влегувале во неговата канцеларија, фиоките му ги скршиле, за да видат дали има нешто нечесно во тие негови фиоки. Но не можеа да најдат забава ни грешка, зашто тој беше, што? Верен. Зборуваме за верността денес. Тој беше верен. И во него не се најде никаква грешка или мана. Раки сестри, што значи верност? Кога секој би запрашал на улица, што значи верен да бидеш? Верността значи да се биде ист и внатре, како и надвор, од надвор. Верността ја подразбира нашата внатрешност, внатрешна посветеност на Бога, што резултира со надворешна служба. Сеќам на една постара сестра, која не е веќе жива, вака рече еднаш. Бидете тоа што сте, бидејќи ако сте тоа што не сте, тогаш нема да бидете тоа што сте. Дали е во право? Бидете тоа што сте. Бог не бара од нас да бидеме ко Данило, ко Седрах, Мисах и Авденаго, да завршиме во печка жарена. Бог знае дека јас тоа не може да го издржам. А Бог ќе дозволи едно каменче да се појаве, па да паднам и да го удрам коленото, да сватам дека без Бога не можам ништо. Бог може ќе дозволи некој да влезе и в жарена печка. А пишо таму Исаја, ако поминеш низ река, низ оган, сеќават ти текстови. Бог ја знае твојата верност. И Бог вели, биди верен. Биди верен. Верността значи да бидеш тоа што си и да останеш верен. И трето, биди доследен. Ајде да забележим ова трета мисла. Што значи да се биде доследен? Верността не е само да бидеш тоа што си и да останеш вистинит, туку да ги постигнеш и двете и да се одржуваш себе си. Реке сести, може да кажеме дека верността е синоним за упорност или постојаност. Тоа значи дека во добро и во лошо остануват исти. Во вистината, не надвор од вистината. Тоа значи дека ќе служиш, ќе даваш, ќе работиш, ќе сакаш до самиот крај. Тоа е оно што Бог го бара од нас. Бог не бара да се стремиме кон високи цели. Бог го вели, од управителот, од служителот се бара само да биде, да остане верен. Верността не е едноставна обврска. Верността е секојдневна посветеност. Ние не веруваме, браке и сестри, еднаш спасен за секојаш спасен. Сме поверувале, сме се крстеле и сега тера е широкото. Не, мора ни е постојано, секојдневно да се бориме. Секако не сами, Бог е тој кој ќе ни даде сила, но Библијата не признава еднаш спасен за секојаш спасен. Некој може да влезе во последниот вагон, а некој може да излезе од последниот вагон пред да заврши светот или неговиот живот. Затоа ние мора да бидеме посветени секојдневно. И еве при крај нова кратко размислување сакам да завршам со еден вистински пример. Една вистинска приказна која сликовито ќе ни покаже какви треба да бидат христијаните и дали сме ние такви, почнувајќи од себе. Кларенс Джордан бил човек со необични способности и вера. Кога велам способност, имал дарови. И, еве, докторирал земјоделство и класични јазици. И можел уште неколку факултети да заврши. Тој бил талентиран во се. Можел да прави што сака. Но избрал, знаете што? Избрал да им помага на сиромашните во името на Христос. Во 1940 година основал фарма во Америка, во Джорджија. Ја нарекол фарма на колонии. Сушност тоа била заедница на сиромашни луѓе од сите раси, каде што можеле да работат и да живеат. Кој бил сиромашен, тој го примал, му давал парче земја, тука работел, живееле и така обстојувале. Но како што можете да замислите, имал силно противење во градот, во околниот град.
Силите на градот направиле се за да го запрат Кларенс Джордан Джордано во неговите намери. Тие произведувале храна, значи зелка, кромпир, домати, се она што земјоделството произведува, и го пласирале во град, го продавале на пазар. Меѓутоа, како што реков, во градот некоја група на луѓе имале голем отпор кон него. Го игнорирале лажни обвинувања за неговата храна, дека не е здрава, ги наговарале луѓето да не му купуваат и така да пропадне неговиот план. Го бойкотирале едноставно. Му ги бушиле дури гумите на неговиот автомобил и комбет, односно камиончето со кој носеле храна. 14 години систематски го прогонувале и мачеле. Конечно, во 1954 година, Ку Клукс Клан, едно друштво на млади луѓе, одлучиле да стават крај на Кларенс Джордан и неговата колонија фарма за секогаш. Една вечер, преоблечени, со пиштоли во раце, со факели во раце, дошле во неговата фарма. Ја запалиле целата фарма. Освен куќата на Кларенс, која избушиле со куршуми, ги избркале сите луѓе. Само едно семејство, едно црно семејство, останало и одбило да замине. Не губиле човекот, неговото семејство, меѓутоа се му уништиле, се му запалиле. И во таа гужва, во тој метеж, таа ноќ, Кларенс го препознал гласот на еден од учесниците во ова злосторство. Тоа бил локалниот новинар. И тој бил прерушен, преправен, преоблечен. И тој бил во таа маса бандити, би рекле, кои му го уништиле, ја уништиле фармата. Следниот ден, тој истиот новинар, сега преоблечен како репортер од градот, од некоја новинска агенција, се појавил да види што останало од фармата. Се уште чадела печката за согорување, а земјата била јагленисана. Репортерот го барал, но не можел да го најде, и потоа се упатил до најблиската нива. Таму Кларенс бил во полето и го видел како копа наведнат и го наводнува тој зеленчук што му останал. Новинарот се доближил и така насмејан пошел да зборува: Господине Кларенс, синоќа слушнав за страшната вест, а тој бил во таа група. Сега се преправил како да слушнал за таа страшна вест за твојата несреќа, па дојдов да напишам приказна за тоа каде ќе се преселиш сега. Но Кларенс само продолжил да копа и да полева. Новинарот продолжил да зборува, обидувајќи се да дознае повеќе од овој човек кој не се пакувал и не размислил да замени, зашто тоа што му го направило во друштво кланот Ку Клукс било со цел да го отргне, да се откаже и да замени на друга територија, на друго место. Новинарот продолжил да зборува, обидувајќи се да го потикне, да го изнервира господинот Кларенс, што да каже, нешто да каже. Конечно, со надмен глас, новинарот прашал: добро, докторе Джордан, имаш два доктората и 14 години инвестирани во оваа фарма, од кој сега не остана ништо. Колку се сметате себе си за успешен сега? Кларенс престанал да копа, се свртил кон новинарот, гледајќи го право во очи, и продорно кажал, но тивко, без да се нервира, но одлучно рекол: Господине, мислам дека не разбирате нас, христијаните. Не е важен успехот во нашиот живот туку, што? Верност. Браки и сестри, мојата денешна порака овде завршува, но ќе завршим со ова порака на крајот. Не е важно да бидеме успешни. Некој ќе постигне десетка, некој осмица, некој шестица, некој двојка. Не е важно успехот, но што е важно? Да бидеме верни во тоа што го работиме.
nikoga što da nego zaboravim. Neka Gospod ne blagoslovi, neka ni pomogne. Pa i preko ovaj primjer da shvatim i deka, ovaj čovjek ne rabotil za karijera, ovaj čovjek ne rabotil za bogatstvo, može da postigne ušte poveke sa fakulteta i na to je ostanal veren na svoju ta vernost. To je ostanal veren na Boga na toj način sa kajke da im pomaga na lugeto. I zato, evo, što kažel na kraju, kje povtorom, ne je važen uspeh od vo životot, vo naši od život, toko vernosta. Važno da se bide veren, nikož da nego zabravime to. Neka Gospod v to ni pomogne. Amin.